Иако мора да признаеме дека сите уживаме во овие февруарски сончеви зраци, сепак некогаш се случува да се запрашаме што ќе ни донесат овие нови климатски услови. Во Битола февруари секогаш асоцирал на снегови дури и од по еден метар, на температури кои редовно се докај 20 степен под нулата, дебели јакни, шалови, капи на сите страни. На такви зими се навикнати битолчани. А денес на широк сокак, пролетни јакни, очила за сонце, сите уживаат и се топлат. Повозрасните велат дека не се сеќаваат на ваков топол февруари. Ваквото време на некои им годи, а на некои не. Баги години не сме видели вакво време. Колку топло во ова сред зима не сме... Најбоже нека види вака. Мислите дека е добро вака да види топло? Не па, е сигурно. Добро. Ходи да има снег, че дош на заварни, за вода. Па убо е топло вака да излезиш, да се прошедаш, да седниш на сонце, а нема многу снег, што правиме? За нас старите е порно вака. Па за здравјето утишва многу. Од ден за ден, за по старите нарочито на притисоци, многу утишва. Утре не знаеме како ќе биде. Секој 2-3 дена променливо. Не, убо е вака сега, лето, ама дали, како шо велите, и за здравјето, и за се утишва. Природата за суша, за вода, да не дојди вика некој криза. А најголем бенефит од високите температури во зима е за штедата на струја или дрва. За струјата, побоја. Зима е како 10 метра дрва да не потрошиш. Тоа за струја, на струја што се грееме, за штеда голема. Би житјат за тоа. Денес во Битола беа измерени 18 степени.